Најголемите политички партии вчера одржаа митинзи во Штип и во Велес, откаде што ги презентираа своите програми пред граѓаните. Заев вчера, повикувајќи ги штипјани масовно да излезат на изборите, не избираше зборови. Ве повикувам да не се правите на лудничави. Буквално немојте повеќе блесави да ме изигравате. Македонија оди напред, Штип мора да оди напред. Заев за кандидатот за градоначалник на Штип, Благој Бочварски, и за советничката листа изрази големи очекувања дека тоа е тимот што ќе направи Штип да биде повторно град на гордоста во кој ќе се живее достоинствено. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски од Велес порача дека одлуката на граѓаните е многу важна и од нив ќе зависи каква иднина ќе има Македонија. Нема да има неасфалтирана или неосветлена улица. Новата ера каде ќе имаме парк во секое маало, но и нова ера за 150.000 нови работни места во Република Македонија. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ посочи дека она што се случи во последните 5 месеци во Македонија, како што рече, е вистинско помрачување кое длабоко навлегува во секој сегмент.